Нов прилив за промоција и поддршка на туризмот. Тој ќе се развива со пари од игрите на среќа. Министерството за финансии подготвува измени на Законот за игрите на среќа и за забавните игри, со кој предвидува дел од посебната давачка на игрите на среќа да се уплатува на сметката на Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот. Износот на средствата се определува во висина од 7% од уплатените средства за посебната давачка од игрите на среќа, кои не можат да надминат повеќе од 45 милиони денари во 2014 година, од 50 милиони денари во 2015 и 55 милиони денари во 2016 година, стои во законските измени кои се во подготовка. Приходите според овие измени ќе се слеваат на сметка на Агенцијата за промоција и поддршка на туризмот и нема да претставуваат приход на буџетот на Република Македонија. Целта на законските измени според Министерството за финансии е остварување на една од стратешките цели на владата за зголемување на туристичката понуда и градење на препознатлив туристички имиџ, со воведување светски стандарди во туристичко-угостителските услуги.